помни го денот за почивка за да го празнуваш. 6 дена работи и сврши ги во нив сите своји работи, а седмиот ден е почивка на Господа, твојот Бог. Владеачката партија е далеко од демохристијанска без разлика на желбата за веронаука и бакнежот на поповата рака за време на празник. Каде е христијанството гледајќи го циркусот деновиве, се повикувам на еден од 10 Божји заповеди, кога во недела неуморниот премиер работи со свеченото отварање на фамузниот стадион ја искористи шансата да се пофали. Некој заборави дека во неделата христијаните го славеа најголемиот христијански празник Великден, кому му е битно што сработила оваа и претходната влада за време на великденскиот ручек. Ако си премиер, не значи дека си Бог, и на овој празник некому повеќе му одговараше за Великден да биде звезда без разлика на Христовото воскресение. Двајца без тројца, така помина свеченото отварање на арената Филип II, кој сака за празник да го слуша Груевски наместо да си ја помине вечерта со семејството. Се разбира, освен од партијата, ако не издадат наредба за задолжително присуство на манифестацијата. Политиката во земјава зема замавна широко, нема веќе почетни спрема религија, ниту пак спрема традиција. Иако сакаат сосила да проповедаат обичаи и традиционалност, и едногодишно дете ќе ја види контрадикторноста на нечии проповедања. Народот и за овој Великден мораше да слуша политика, кој колку потрошел, кој работи за доброто, а кој за лошото на народот. Без разлика на отровот на ТВ екраните, вака или онака, народот си го помина празникот. Оние со подлабок џеп заминаа со туристичките агенции. Неколку дена се спасиа од отровот на ТВ екраните. Другите уживаа во караниците и пофалбите на нашите ценети демохристијански политичари.